Зошто на министерот Благој Бочварски патерините не му се високи, прашаа денеска на преса од ВМРО-ДПМНЕ. По вчерашната изјава ги слушнавме неговите ставови, кои се иронија на состојбата во која СДС ја донесе државата. И по таа логика, новиот автопат Штип-Скопје е непотребен вишок, погоден само за богатите, а осиромашените граѓани или да си седат дома, или да се возат по некои алтернативни патишта. Елитата вчера, преку министерот за транспорт и врски, по кој знае кој пат ни докажа дека немаат капацитет за емпатија за сопствениот народ, дека таа треба да има само привилегии, а обичните граѓани се оставени на немилост во оваа држава. На пресот на ВМРО-ДПМНЕ реагираа од локалниот огранок на Социјалдемократскиот сојуз. ВМРО-ДПМНЕ како да заборавија дека за 11 години владеење изградија само, повторуваме само, 7 километри автопат. Бидејќи имаат слаба меморија, ние ќе ги потсетиме дека само 3 години откако СДСМ ја предводи владата, инвестирани се преку 1 милијарда во изградба и рехабилитација на нови патишта. Само во овој момент, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз работи на преку 400 километри патна мрежа и инвестира преку 850 милиони евра. Ако се грижеа за граѓаните, ги повикуваме јавно да одговорат зошто во месец јули 2014 година, кога ја предводеа тогашната влада, ги зголемија цените на патарините. Стои во соопштението од СДСМ.